За 30% е пониска платата која денес ја зедоа вработените во општинската администрација во Тетово. Поради тоа протестираа пред општинската зграда. Износот на надоместокот за храна е, според Законот за работни односи, 20% од просечната плата од претходна година. Трошоците за транспорт е јавниот транспорт на работниците од каде тие доаѓаат. Тука влегуваат три закони, закони за плата, што даваат можност овие надоместоци да му следат на вработените, и тука се во прашање три закони. Законот за работен однос, законот за плата и законот за државните службеници. Врз основа на законот за работни односи, работодавачот, односно општина, има обврска да ги организира транспортот и храната. Градоначалникот Теута Арифи вели дека намалувањето на платите е законски, според препораките на Државниот завод за ревизија. Екстра плаќањето што е направено во рамки на платите на работниците е направено вон законски. Имајќи го предвид фактот дека ние како општина сакаме да работиме законски, апсолутно најавивме, рековме, кажавме дека ќе ги имплементираме заклучоците на Државниот завод за ревизија. Значи, за жал, со доаѓањето, значи, во општината, ние наидовме, освен во феноменот на превработувањето, и кај феноменот на поголемо плаќање отколку што тоа законите, позитивните закони го дозволуваат, и ние тоа мораме да го хармонизираме, се со цел да постигнеме финансова стабилност и нашиот буџет да го трошиме на инфраструктурни проекти, што ние мислиме дека се многу битни за граѓаните. Сите вработени се информирани и прединформирани за овој чин и исто така, фактички има веќе два месеца откако сме укажале дека ќе имплементираме, значи, заклучокот на Државниот завод за ревизија. Општина Тетово има испратено извештај до Државниот завод за ревизија еднаш во 2009-та и втор пат во 2013-та година. Покачување и намалување на платите немало, туку станува збор за кратење на патните и трошоците за хранарина.